15! Цацко Конопишки, навидум обичен јарец во познат глас. И него го мачат сите оние работи од денешницата и секојдневието, притиснат од мито, корупција, роб на традиционалните навики, никогаш ослободен од она што можеби го чека утре. Меѓутоа, овој ситен трговец наеднаш откри неверојатна моќ. Секогаш кога нема да плати данок, се претвора во бизнисмен. Во епизодата „Царински давачки“. Ја тебе, уствари, не треба уопште ни да те пуштам, него, ајде. Абе, батка, бе. Четири дена сум овде, па сите папири ги имам, бе, не сум се избањал, бе, човече, се растрив, бе. Чорапи, бе, со шпакла треба да ги вадам дома, бе. Абе, тебе чим колегите не те пуштат, нема тука, мислиш, ја ќе те пуштам? Што има ти, уосталом, да се мешаш у закони, у работа на влада? Рекле они контингенти има, он да носи робајто, што е се тука? Добро, бе, батка. У редо е владава што ги држи контингентите. 20% дава на боранија ко мене. Башка, ова е транзит роба, бе. Треба да ја носам у Србија, бе. А од кај знам ја тебе дека ти е бактериолошки исправна робата? Па добро, бе, батка, толку папири ви дадов, бе. Па има тамо све документи, ти знаеш од кај ја носам ја роба, бе. Знаеш дека е запечатена, бе. Тир карнете ова, бе. Слушај, а да ти направам ја тебе услуга, а извади ти третина од робата, ние бактериолошки да ја испитаме и оди. Добро, бе, батка, сега ти кажувам дека е запечатена, не е за овде, бе. Ако ја извадам третина роба, тоа ми е целиот ќар, бе, 30.000 марки се у питање, бе. Ти имаш жена? Имам. Деца имаш? Имам. Сака детето твое да јаде? Сака. Е, па и моето сака. Ние сме 300 души тука. Еве го овој. Како беше, бе? Сила пута брзина, стално го грешам на мој. Што правите, бе? Еве, сака да помине туку така. Батка, бе, камионов ми е на царина четири дена, не можам, документи све имам. Што не му го пуштиш ти камионот? Не може, јас сум цариник, има по закон да се работи. Ти што сакаш сега, да го поминеш камионот, сакаш? Сакам да го поминам камионот, четири дена сум овде. Бе, пушти го, ти што сакаш? Документи нема? Да дае третина од робата да испитување тука. Дај му третина од робата да Каква третина, батка? Целиот ќар ми е тоа, не можам ја, башка. Слушај, ја кад дознае третина, намали малку. Ај, пушти му го таму камионот, ајде да свршиме работа. Не може, тука има многу луѓе, не сум сам ја, како така? Слушај, дај поштено да играем. Дај му 200 марки, ќе свршиме работа. Ајде. Не, не, Да, бе, ќе малку се 200 марки, малку се 200 марки. Дај му уште 300 дечки додаток, ајде. Ајде да не ви све тука народ да не ме гледат, ајде. Ќе даеш? Ќе ти дам. А царината кој ќе ја плати? Царината ќе ја платам ја! Од сусамот! Што ти е бизнисмен? К15!